тълкото. Рушен кадър, втори продължетък. Стана момичкава и велит на дете, остани сега, велит, да ти го дам отделово да байрам голем и кой ще реков ли се, кой ще научим. Оземат отделото момичкава, му го облеквит и го пушат одма по подрумот и си ойт, кой го научи, не те знае детево и право ойт по край дученото даса на лбати. Шетат, тука помина и се врати назад. Ова е се назбати, кога го виде вака, а, рече. А, оделото мое, рече Йона. Взеде клещите и одма дученот да го затвори, да види дома му се, што е вербатава. Дете одма низ, подругу си пойде тамо и му велит на невеста вака и вака, рече, а са налбати. Яко му се попули, рече, соина ет, рече, а, рече, одма да дойд той. Бега, рече. Сестра, иста де оделото, си остане на место невестава, той замина. Потим 3-4-5 минути ето ти ласа налбати. Крап, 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 ключовите враќето, 10 отвори. Ова стави на нозе и го чека. Да ме дойде мажут, да ме најда. Ај не, велите, не сега имал овој муавет. Ој нара, велите. Ова, до сега, никој па немам виден оваква работа ти превреме, диде, ша ти се сјаде леп. Не, вели, жено. Тук така дойда. Ува, рече, што ти е? Дали има да си болен? Не, рече. Ој право, ојд, ке одела да го види дали е тука. Море, вели, што бараш тука, жена му? Да ти кажам, бе, жено, вели, дама, дали будала ќе ме напрсе, че дали паметен. Видов е, че еден човек со дело о море, вели. Помина тука, рече, се врати и си ојде. Како, рече, истото ова дело твево, истото. А! Не може да го запи да го опиташ, рече, зашто? Сигурно с баджанак ти е дојде, рече. Пошто имам уште една сестра, рече, јас. Како уште една сестра? Што имам, рече, ја овдека и та имат. Како се ти облечен овдека, вели, ти то таква облека имат. Ма немој. Касна му леп и си ојде овој. Вече не ида вечно да ме не чекаш, рече јас, да се подзабаќа, че направ муабет со човеков. Уво, рече мажу, прај си муабет, опита го како е и сестра ми да го опиташ, молим те, и да поздравиш од мене. Баджанак ми ме лите, да го поздравиш. Баджанак ти твој, зетот од сестра ми. Уво, жено, фала, здрава да си жива. Си ојде овој, право. Надоќам. Ова е тоа, те го иде пак. Го виде од замина, иде детево, ливни с подрумот, му даваат плячките од Байрам мал. Ги облеквит и одма, вече знаеш вече, че ти не кажа подалеку. Вели на дето, иш вече, знам вече, че ќе ме учиш, че јас. Прошета, угоре удолу, му опули очите вака, му глабе очите на човеком, на детево, ово, јас сам назвати. Верит, ой, ем шири, оту, роту. Што е, верит, не знам турски, извини, рече. Ча чекаш мало, рече, тука, ча питам нешто. А како да не рече? Го затвори дученот, облече палтото тој. Здраво, како си шопали, здраво, живо, од кај си ти? Ето, верит, од филјан човек. Кога си дојден, па дојден су велит. Сега ми мрн, на кој две недели, три велит. Како? Па се да си прашата да видам градојме ваму, таму. Ај ли ја велит? А бе имам речен баджанак ја тука. Е, баджанак рече. Али не знам каде е. Сам си дојден, не резе со си жена му. Жена ми сум дојден велит овде.
И жена ми имам тука. Како? Да. Кого говориш? Асан на бати, вели. Ами я су Асан. Како бе ти си Асан? Се здравя на ти. Там ја пидам в кафе. Порача е ни кафе на една друга, тука се напија. Вели дето, знај што е велит. Се е велит, вака со муабет. Дали имаш работа? Имам велит многу. Јас су овде велит, ќе шетам из пазаров, имам нешто работа, ти сврши работата, рече. И тој бе вечеров дома. Утешурат и те чекат без друго. Допидат се си сестра, за сестра му рече, допидат како е, што е. Ќе дојда, рече. Ама овде ќе дојме заедно. Сестори, дома не одаче. Ич, и ја кажав на жена ми, рече јас, оту не идам вечеро, ќе прошетам по пријатели. Умо, рече. А тука, овој, си одвид, надичам на тал албат, овој право, ке стара там, низ подрум. Истрега пиеше се важни пляцките. Оделата, нешто важни, нешто украси, рабоче, се намесли таму. Се направи тој во тоа време едно кучаче малце, како колиба и тука и смести. На тоа време едно кучаче направи. И зеда жена му, се доле се тука, но вели вака и вака работата е. Оди рече се тоа чекаш таму и зеј го. Не му случајно че да го пуши дојд дома, рече, рече мене и тука мене, рече, и ето ти рече, ке ќе фати ме, рече, колење. И бесење, рече, и убиства. Немај дајле, рече ти. От тука, ой таму се распозна тој со некој колеги, ваму, таму. Па нали една лимузина. И даде капар. Кој ќе ти потреби, рече, тога дојди. И си ојде таму во кафето, си ојде во кафето и чекат сега, ова е работа. Еде некмаш затвори дучанот и право на кафе овај. Еде баќо, стигна, стигна везе. Ајде бе поборно, ќе се пред мерак дома, вели жената. Не ме знат кај солку време, вели. Го зеде и право таму во куќачето. Јава жена рече, ти носа рече, зетото. Сестра ти да го видиш баджанокот, мој рече. Каде бе? Ето ово е. О, да бе дојде зепо. Како ти шо праиш ова, она? Како е сестра ми, што праите ова, она? Готите за сите рабоче, од мало па до големо. За деца, дали имет, дали немет. Се пред муа бе тука до 12 сатот. Ти кажвет. Овој се пулит, плячките негој, украсот негој, жена му се гледат в очи, исто как жена му. Дали се унјавели тоа де дали? Абе, дуѓе вели ви кажа нешто, што бе, збор ми? Абе, вели, страмота да реча, вели, како една мајка да имате родена, вели, две сестри една се, па една мајка да имате родена, вели. Зето рече, на мајка не мајата радено, не е еднакви сме двете. Е, сега ќе ми дајте изи, велит, просто утеќа си ода на работа. Були се вамо, велит, утре вечер ве чекам вече дома на вечера. Со баджанакви. Шурно, велит. Имало збор, а мале ќе да се радени поворку да видам сестра ми. Имам фатено тага, рече, не имам видено, од малечки, малечки деца уште. Од која е мажена. Ај, здраво, здраво. Ова пратија, око 50 метра. Ој замина, ој... Ојде, ке лимузината... Се зеде. Друга днева, дојде тука. Жена му. И... Дачките и си замина. Замина си ојде. Достајме се што направи овој. Ко појде дома му овој... Отворат враќето. Нема жена. Ао, шо напра.
hladna glata. Ofo, ofo, ofo. A da se radenit. Bilo petok toj den baki. To je pravo na džamija. Pravo na džamija. Dobro utro, dobro utro. A me da vi kažem nešto, veli. Što? Veli police, ne divanje svega, posle će mi kažiš. Po minare ugore toj. Ej, narode velit! Ej, narode, ko je slušat žena te velit? Vlaga ko mene da se napred. Ja se poprtim žena, ženata moja, reče so raceve moj. Vaka me izlazi ženata moja, reče. I od minare dolu parčina se nabre. Sadna, sizobra čovjekot. Ovoj se pojde domu, kori se na svadba, se napravi i se tjerda sa ženom u kraj. Слушаем, что раз прикрываем.